Морам јас вака лично ти кажам, како на луѓе кои се знаеме подолго време, ти за мене си бил во раните и средните 90-ти една симпатична револуционерна фигура, така Исус Христовска физиономија, еден човек кој може да понесе маса и така натаму. За подоцна да доживеам сето тоа кај мене, максимално разочарување од твоја страна во моментот кога зема државјанство на соседна Бугарија. Може ли да поидеме со тоа? Ленко, и покрај тоа што нели темата требаше да биде нели она словенска и античка Македонија. Може да поидеме со тоа? Мене не ми е проблемот било кое прашање да поидеме. Добро. Значи, еве, спремен сум да претпоставам дека тука можеме да се задржиме на повеќе прашања, нели? Па да, да, да. Тоа е спектар на прашања. Значи, ме интересира дали првото прашање што сакам, нели, во тој разговор наш да го спомнаме, зошто македонската нација, ако број негде 2 милиони граѓани, не зборувам само за внатре во Македонија, надвор од Македонија, барем 60% од нив имаат некакво двојно државјанство и некаков двоен пасош. Добро, се, тие не биле премиери на Република да. Македонија, се, тоа ќе се согласиш. Па, гледате, од друга страна имаме еден куп на политичари кои исто така не ви се пројавија со двојно државјанство. Најпоследен пример е господинот Љубе Бошковски, кој има хрватско државјанство, никој во предизборната кампања тој требаше да биде актуелен претседател на Република Македонија. Да, ма, хрватите не ни оспоруваат ништо. Ни име, ни нација, ни црква, ни ова. Па гледате ми некој. Значи, тоа е малку по-друго се разбира. Она што сакам јас да го кажам и она што апсолутно немам проблем да дискутирам и многу подолго на оваа тема. Не мора да бъде, може многу кратко да завршим. А тоа е дека, јас не сметам дека во Република Македонија, прво од 45-та година до 90-та година, не е голема тајна дека за да се биде македонски патриот, требаше да се плука само против Бугарија. За жал, таа политика, според мене, кај многу структури политички, па и новинарски, да кажам, продолжи и после 90-та година. И навистина сметам дека тој берлински ѕид во Република Македонија према Република Бугарија или бугарскиот народ не е паднат. И во таа смисла сметам дека треба да се направи конечно нешто ново, да се ослободиме од многу предрасуди кои ги имаме по тоа прашање. Например, еве еден обичен пример. Бугарија во овие 20 години од кога Македонија станува самостојна, според мене направила најмногу позитивни чекори за самостојноста на Република Македонија. Добро, во ред е тоа, Ljubco. Не, тоа, не, дали не значи дека секој премиер треба македонски заради тоа да земе бугарско државјанство? Не, видете се, вака. Меленко, значи, прво вака, не, вака се. Прво ќе ви кажа вака. Дали имам бугарско државјанство или немам, јас го тоа чувам како златен џокер за моментот кога ќе сакам да се кандидирам за председател или нели премиер, односно кога ќе решам да се вратам во политиката. Она што сакам да го поентирам, односно од претходниот став, зошто ние, да речеме, 10 години се тресевме од Милошевич? Имавме војна со албанците, денеска имаме еден огромен проблем со Грција, односно не денеска, 20 години го имаме проблем со Грција. Секогаш кога ќе се постави прашањето за Бугарија, одеднаш како да доживуваме дека тоа е нешто најстрашно. Најголемиот непријател е тука. Треба нешто да се наелектризираме. Седа тоа, нели, јас имам на позиција дека еден од остатоците кои денеска се уште го има во Република Македонија, тоа е она антибугарска политика, многу често и без основа, која е наследство од стара Југославија. Добро, види се, Ljubco.